Регионалната канцеларија на заменик народниот правобранител во Штип редовно работи и во летниот период, во обичаено работно време и телефонскиот број исто така граѓаните го користат за претставки, а посетуваат лично и канцеларијата. Во периодот од 6 месеци претежно се жалат најмногу на работата на извршителите, но тука се и реакциите за судските решенија. Граѓаните се жалат на незаконско извршување од извршителите, се жалат на незаконски донесени судски одлуки, јавнообвинителски одлуки и иако на многу наврати и често на телевизија кажувам и која е надлежноста на народниот правобранител во судските и во јавнообвинителските постапки, сепак граѓаните доаѓаат, ако ништо друго, да добијат некој совет, како понатаму, каде понатаму, бидејќи многу често и голем број од граѓаните не можат да си приуштат адвокат, па неретко се случува и тука добиениот совет едноставно да се откажат од понатамошно водење на судска постапка, бидејќи сметаат дека тоа е за нив прескапа постапка. А доколку народниот правобранител може да им помогне, ќе помогне. Меѓутоа, најчесто немаме надлежност согласно Законот за народен правобранител. Посетата на институциите е редовна активност, а интензивно се работи и со затворениците во Штип. Одиме во редовни посети на институциите, најчесто одиме во посета на казнено-поправната установа затвор Штип, каде што вршиме редовни посети, проверка на сандачето, каде што осудените лица кои што ја издржуваат казната затвор во оваа установа имаат можност да поднесат претставка, имаат можност директно со мене таму да водат разговор, да кажат што ги тишти, кои права им се повредени. Многу често ги мешаат правата со погодностите, меѓутоа ние сме тука за се да им помогнеме. Претставките граѓаните до народниот правобранител можат да ги поднесуваат лично, но и по телефон и преку електронски пат.